Предмет – физичко и здравствено образование. Наставна содржина – комплекс вежби со реквизити. Одделение 8. Почитувани ученици, добре дојдовте на часот по физичко и здравствено образование. За почеток, облечете ја вашата удобна облека, која ќе ви биде потребна за денешната наставна содржина – вежби со реквизити. Вашиот наставник ќе ви даде насоки кои реквизити ви се потребни за денешниот час, а доколку ги немате, обидете се да бидете креативни и да ги направите сами. И не заборавајте, на часот по физичко и здравствено образование потребно е секогаш да градите позитивни чувства. Пред да започнеме со наставната содржина, би дале еден мал вовет. Ке почнеме со една мудра изрека која вели: «Подобро е било каква физичка активност од физичка неактивност». Ако говориме дека здравието ни е пред се, тогаш треба да знаеме дека честата и редовна физичка активност го подигнува имунолошкиот систем и помага во превенција од цивилизацијските болести. Затоа е необходно секојдневно изведување на секакви физички активности. Вредностите со кои учениците денес се стекнуваат преку образовниот процес по физичко и здравствено образование и воспитание точно се добиваат преку телесните вежбања и активност, кои влијат врз целокупниот биомоторички развој на личноста. Под физичко воспитание подразбираме планска и организирана активност, која на специфичен начин делува во прв ред на здравието и развојот на човекот, на неговите психомоторни и функционални способности, а преку ова и на сите останати особини и способности. Општата цел на вежбите за обликување на тело по физичко и здравствено образование е да се обезбеди правилен развој на морфолошките карактеристики, базично спортска, техничка моторика, превенција од повреди, превенирање од и стопирање на деформитетите, кои за жал денеска се многу застапени, и развој на функционалните способности, конкретни цели. Увежбување на основните вежби за стегнување, јакне и лабавење на мускулатурата со реквизити, превенција од повреди, поефикасна работа на мускулатурата на која ставен акцент, развивање на позитивни чувства, подобрување на мисловниот и креативен процес, стекнување на движечки способности и оспособување за нивна трајна примена во секојдневниот живот. Што подразбираме под поимот телесна вежба? Телесната вежба, односно физичката вежба, всушност представува комплексен систем од моторички активности, чија основна структура ја сочинува движења, кои на човечкиот организам му овозможуваат развој и подобрување на одредени физички перформанси, квалитети и способности. Според начинот на изведба, телесните вежби се поделени на вежби за глава и врат, вежби за раце и рамен појас, вежби за труп и карлица и вежби за нозе и стапала. Што треба да повториме и утврдиме на денешниот час? Како се поделени вежбите за обликување и јакнење на тело според начинот на користење на справи? Вежбите се поделени на вежби за обликување со реквизити, вежби за обликување на и со справи и вежби за обликување без справи или едноставни вежби кои можат да се изведуваат и во парови. Вежби за обликување со реквизити. Денес постојат повеќе реквизити помагала кои може да ги примениме во секојдневната настава. Меѓутоа, во праксата најчесто се користат медицинки, палки, топки, јажиња кратки или долги, вреки полнети со песот, обрачи и чуњеви. Вежбите за обликување и јакнење на тело кои се изведуваат со справи и реквизити се доста корисни. Поради тоа што со користењето на справата, вежбањето може попрецизно да се одреди. Воедно, тежината на справата го зголемува оптеретувањето врз мускулите и врз апаратот за движење, а со тоа и на целиот организам. За денешната наставна содржина понуден е комплекс од различни вежби со реквизити за обликување на тело. Обидете се да ги направите.
potrebni rekviziti za časot. Obrač, hula hop, koji može da go zamenite so pevece plastično crevo, palka, drvo, со должина на расширени раце, може и сукол од вашите баби или мајки, јаже, било каков подебел коноп или челична села обложена со гума, и четвртото, топка медицинка која може да ја замениме со топка која ви е во домот или празна кожна топка наполнета со песен. Внимавајте, доколку некој од вас ги нема во домот, тогаш може да бидете креативни и да се обидете да ги најдете во блиската околина или да ги направите сами. Вежби со обрач. Вежба број 1. Застанете во став споен. Телото нормално исправено. Обрачот и во двете раце во предручување и долу. Движење со рацете кон горе, по надручување и кон назад. Стапалата на прсти, а потоа назад, повторно до почетната положба. Целта на оваа вежба не е стегнување на мускулатурата на рацете, рамениот појас, нозете и стапалата. Ке направиме 8 повторувања или вкупно трајање на вежбата изнесува 1 минута. Внимавајте, вежбите се изведуваат бавно, со правилно вдишување и издишување. Може да направим и дополнителни движења со било кој друг дел од телото, со цел да се опатат и други мускулни групи. Вежба број 2. Обрачот е во двете раце. Став, расчекор. Телото нормално исправено. Рацете во задручување. Движење со телото кон напред, како на сликата, во предклон, со максимално задручување и потоа повторно назад до почетната положба. Обрачот е позади телото цело време во рацете. Целта не е стегнување на мускулатурата на рацете, трупот и нозете. Ке направиме 6 повторувања, а вкупно време трајање на вежбата не е 1 минута. Вежба број 3. Обрачот е во двете раце. Ке застанеме по став расчекорен и телото ке не биде нормално исправено. Од тука, рацете во надручување и движење со трупот, со отклон во десно и десна нога на прсти, па потоа отклон во лево и лева нога на прст. Цел. Истегнување на мускулатурата на рацете, трупот, карлицата и нозе со стапало. Повторување 6. Вкупно време трајање на вежбата ни е 1 минута. Вежби со палка. Вежба број 1. Став, расчекор. Палката е во двете раце свиени во лактите и позади. Максимално движење со трупот кон назад во затклон, а потоа одиме кон напред до предклон во агол од 90 степени и ќе задржиме неколку секунди. Цел на ова вежба ни е истегнување на мускулатурата на рацете, рамениот појас, трупот и карлицата. Ке направиме 4 повторувања или вкупно трајање на вежбата е 1 минута. Исто така треба да внимаваме вежбата да изведуваме бавно со правилно вдишување и издишување. Следна вежба. Вежба број 2. Став споен. Телото е исправено. Палката е позади тело во двете раце, малку расширени и благо свиени во лакти. Фатена со дланките во натфат одгоре. Движење со телото кон долу во чучањ, клекнати значи. Рацете
исправени во лакти и се движат кон под. Треба да внимаваме кога сме во чучан клетнати, стапалата да ни бидат на прсти. Цел на вежбата не е истегнување на мускулатурата на рацете, рамениот појас, трупот, нозете и стапалата. Повторување 5, вкупно време трајање на вежбата 1 минута. Вежби со јаш. Став благо расчекор, телото нормално исправен. Нозете благо свиени во коленици. Рацете свиени. Во лактите, кружни движења во зглобовите на дланките од долу кон горе. И истовремено прескокнување со двете нозе. Цел на оваа вежбање е јакнење на мускулатурата на цело тело. Ке направиме две повторувања од по 30 секунди или вкупно време трајање на оваа вежба треба да изнесува 1 минута. По изведување на оваа вежба следи мал одмор. Следна вежба. Вежби со топка медицинка. Вежба број 1. Став споен. Телото исправен. Рацете во предрочување. До висина на рамениците. Подигнување на топката кон горе во надрочување, а потоа назад до почетната положба. Треба да внимаваме, кога топката ја подигнуваме кон горе, да вдишуваме, а кога ја спуштаме кон долу да издишуваме. Целта на ова вежбање е јакнење на мускулите на рацете, рамениот појас и трупот. Ке направиме 4 повторувања или вкупно трајање на вежбата ни е 1 минута. Следна вежба, вежба број 2. Став споен. Телото исправен. Рацете свиени во лактите зад главата. Од тука, треба да направиме подигнување на топката кон горе во надручување, а потоа повторно назад до почетната положба. Треба да внимаваме кога топката ја носиме кон горе, да вдишуваме, а кога се спушта кон долу, да издишуваме. Целта на оваа вежбање е јакнење на мускулите на рацете, рамениот појас, повторување 4, а вкупно време трајање 1 минута. Вежбата треба да изведуваме бавно, со правилно вдишување и издишување. Откако ќе го завршите овој комплекс на вежби, пешачете одредено расстојание со цел да го смирите вашиот организам. Доколку сакате, може да направите уште некој комплекс на вежби во вашето слободно време. Ви благодарам на вниманието и не заборавајте, доколку секој ден бидете физички активни, денес нема да бидете без енергија и изморени. Доведување до следната наша среда.